за жал, нашите пресметки на УНХЦР и проекциите кажуваат дека и до 12 милиони лица би можеле внатре да бидат раселени во рамките на државата Украина, а и до 4 милиони би можеле да се најдат бегалци надвор од собствената држава. Тоа се навистина загрижувачки прогнози. Секој да има пристап до територија без разлика на нивната расна или етничка припадност со цел да се спасат што е можно повеќе животи. Ние како држава сме дел од светското семејство кое што се има заречено, кое што има дадено завет на целиот свет, на меѓународната заедница дека државата ќе биде дел од сите акции за помош на бегалци. Меѓународната заштита, која што е термин кој што звучи малку абстрактно, може просто да се преведе со човечки зборови во ситуација кога една држава не може на своите граѓани да им ја гарантира безбедноста. Тогаш се активира механизмот на меѓународна заштита, односно сите други држави во светот кои што ја имаат преземено таа обврска, тие ги штитат граѓаните на таа држава која ќе дојдат на нивната територија. Нашиот мандат е меѓународна заштита, заштита на лицата кои што бегаат, кои што бараат прибежиште и кои што бараат заштита во друга држава. И тоа го правиме и тука, и насекаде во светот. Веднаш штом човек е заштитен и штом може да се чувствува безбедно, не е доволно само тоа. Потребни се многу повеќе нешта. Потребно е животот да продолжи за тие луѓе, затоа што зборуваме за луѓе. Зборуваме за луѓе кои што имаат деца, зборуваме за деца кои што нивното образование е скратено во моментов. Многу е важно помошта што ќе дојде потоа да биде во склад со вистински потребите на бегалците. Значи не е работата само да се примат бегалците. И ова го зборувам општо, не го зборувам само за украинските бегалци. Ние имавме и се уште имаме ситуација со бегалци од Сирија, од Афганистан, од Ирак, од други држави, од безброј други држави каде што можеби дури нема ни војна, а сепак има прогон по одредена основа. И многу е важно практично интеграцијата на тие луѓе да почне да функционира подобро, а за тоа потребна е пред се солидарност. Thank you.